Мустафа Куртиш е еден од граѓаните кои се надева дека долговите за струја што ги направил за 4 години ќе му бидат отпишани. Уште не е сигурен дали тоа ќе се случи, но ако е вистина ја поздравува мерката. Вели така им се помага на сиромашните како него, чија фирма отишла под стечај, а немало начин како да ги подмирува сметките. Не сме можели, па без работа, без работа сопругата. Се пријавме социјално, ни дале по 2000, деца во школу ми идеа сите. И така, не можев да постигнам никако. И сами гледате, нотариве, ова, извршителите, 5 пати, 10 пати повише барат од тој долг што го дужиме. Например, ако дужиш 30.000, он ќе ти бара 150.000, 200.000. Тоа па никако не може. Един у затвор идеме, а си лежим и... Откако премиерот Заев најави дека владата размислува за отпис, вице-премиерот Анјушев денеска појаснува дека државата нема да троши буџетски пари за плаќање на долговите. Со најавената мерка нема да има никаква помош кон компаниите, туку само кон граѓаните кои се во голгота со застарените долгови. Со поделбата на поранешното ЕСМ вели, останаа побарувања кои требаше да бидат поделени меѓу ЕЛМ која остана државна и приватната Евана, па договорот меѓу компанија ите беше доколку се наплатат тие средства да бидат поделени. И после многу години тие средства не се наплатени и тие средства практично направи една голгота кај многу граѓани во Република Македонија и тие средства практично во најголем дел и тешко можат да се наплатат, само им прават товар на граѓаните во бескрајни судски и извршителски постапки и мислам дека станува збор само за тој дел. Иначе не станува збор дека државата, односно владата ќе одвојува средства од буџетот да плаќа. Напротив, преговараме со компаниите тие да бидат отпишани во нивните книги. Во моментов течат разговори меѓу владата Евана и ЕЛМ за долгови направени заклучно со август 2005, каде ќе влезат и за останатите сметки за радиодифузна такса, кои тогаш се платјаа заедно со струјата. Од ЕВН само потврдуваат дека со владата се разговара и се прават анализи за отписот. Неофицијално еден состанок веќе имало, а во четврток ќе има нов. За сега не може да се потврди ниту бројката од 100 милиони евра наводен долг, ниту дека станува збор за 200.000 граѓани како што вели владата. Тоа ќе го покажат анализите. Во меѓувреме отпис бараат и граѓани со нови долгови, а дел сметаат дека тоа не е коректно кон редовните платјачи. Не сум работен, немам финанси, немам ништо. Поднесо до влада. Пред месец сипал одговор неа. На многу ранливите социјални семејства да помогне, а на оние што се мрзливи, што сакат на туга сметка да живеат, да ескивират, тие да си платат. Силни реакции има и за планираното обештетување на лозарите, на кои должни им останаа винариите Повардарие, Стефанс винари и други помали за откупеното грозје во последниве неколку години. Во четврток ќе се донесе закон со кој владата ќе го плати долгото од 1,5 милиони евра. Анјуше вели не се обештетуваат приватни компании туку лозарите. Ако тоа не го направи, овој дел од граѓаните, значи лозарите од Тиквешкиот регион кои што останале оштетени од овие постапки, не ќе можат да ги продолжат своите деловни активности. Односно, не ќе можат наново да засадат површини, не ќе можат да ги одржуваат своите површини. Ова обештетување ќе оди преку програмата за субвенции, а ќе важи само за неплатени долгови на компании кои ќе одат во ликвидација или стечај, а во тие постапки лозарите нема да можат да бидат обештетени.